Основното јавно обвинителство во случајот со нападнатите пратеници во собранието ги собра исказите на сите настрадани во експресно време. За помалку од 20 дена ги увиде сите докази, поднесе обвинение и закажа рочиште, додека пак за изборот на Тала Џафери по 10 дена се уште трае постапката за собирање на докази, анализира Дневник. Во анализата Дневник пишува дека од правна гледна точка, имајќи во предвид дека се работи за маса инволвирани луѓе, анализа на снимки од различни камери поставени во собранието, како и снимки од камери и мобилни телефони, но и испитување на оштетените и повредени пратеници, станува збор за комплициран случај и релативно за краток период кривичните пријави се процесирани во обвинителен акт. Првото рочиште на кое им се судеше на 9-мината обвинети за насилство во собранието се одржа на 23 мај. Откако првично беше закажано, па одложено за 18 мај. Според анализата на Дневник, откако на 30 април беа поднесени кривичните пријави, на обвинителите 20 дена им биле доволни да соберат докази, да анализираат и да поднесат обвинителен акт. Речи си во исто време до основното јавно обвинителство беше поднесена и кривична пријава против пратениците Ферид Мухик, Горан Мисовски, Тала Џафери и уште 64 други поради нелегалниот избор на претседател на собранието. Иако споредување на случаите не би требало да се прави, сепак должината на спроведувањето на постапката изгледа нелогично покуса во првиот споредено со вториот случај, пишува Дневник. Во кривичната пријава која поднесе Битолското здружение на граѓани за почитување на прописите, се наведени документите кои може да послушат како доказ снимањето на седницата за избор на Џафери, записник, документите испратени до Службен весник, како и преку директните сведоштва на сега веќе поранешниот претседавач Трајко Велјановски и генералниот секретар на собранието Жарко Денковски. Случајот со нападнатите пратеници, основното јавно обвинителство веќе ги собра исказите на сите настрадани, ги увиде сите докази, поведе обвинение и се закажа рочиште, а во вториот случај за избор на Џафери и по 10 дена се уште трае постапката за собирање докази, а неизвестно е дали воопшто ќе се поднесе обвинителен акт, стои во анализата на Дневник.